Кочани бира папа. Под ваков наслов деновиве на социјалните мрежи масовно се споделуваат видеоклипови и фотографии. Екоактивистите од градот тврдат дека оџакот на фабриката за целулоза Пејпер Мил неконтролирано чади. Чадот е со неподнослива миризба и предизвикува печење во очите. Најалармантно е во вечерните часови и во викендите. Фабриката не е ни сопрела да не чади, кога повеќе, кога помалку, помалку е или се сопира кога доаѓаат инспектори во контрола. А луѓето кои што живеат во непосредна близина таму најавуваат дека смрди, мириса и пече на очи. Во вечерните часови се интензивира и за викенд. Според податоците објавени на официјалната страна на Државниот инспекторат за животна средина, контролен инспекциски надзор во Пејпер Мил е направено на 11 септември. Инспекторите констатирале дека правниот субјект ги монтирал деловите кои биле оштетени при дефектот на филтерот и технолошкиот процес е комплетиран. Не се утврдени неправилности и поради тоа не се изречени дополнителни мерки и санкции. Наспроти ваквиот извештај, екоактивистите се децидни дека состојбата со оџакот на Пејпер Мил се стабилизира, но само кога се најавува контрола, така што за нив мерењата на Државниот инспекторат не се релевантни. Во тие два дена, додека траеше инспекцискиот надзор, фабриката не чадеше. Веќе доаѓа зимо, температурата на воздухот паѓа, нели, и таа чад се повеќе ќе се таложи и се повеќе ќе ја осеќаме во зимниот период. Екоактивистите бараат да бидат поставени мерни станици на неколку клучни локации во градот, две во индустриските зони и една во центарот на Кочани, кои ќе ја дадат вистинската слика за амбиенталниот воздух во градот. Доколку и понатаму состојбата остане непроменета, од граѓанскиот одбор најавуваат протести веднаш по изборите.